Најдоцна до вторник, владата ќе ги објави антикризните мерки за ублажување на последиците од енергетската и економската криза. Според министерката Тринчевска, дали ќе биде во вид на ваучери за купување домашни производи или пак средства за поддршка ќе бидат уплатени на сметките на граѓаните, се уште се разгледува. Подготвуваме, веќе се во финална верзија, мерките кои што ќе значат поддршка на најранливата категорија на граѓани. Секако ќе бидат офатени дел од граѓаните кои што се приматели на социјалните права во рамки на системот на социјална заштита. Меѓутоа, овие денови до вторник ги финализираме заедно со министерот за финансии и останатиот економски тим во рамки на владата. И на вистина, сега не би знаела кога не е дефинирано се, не би сакала кога не е дефинирано се, да излезам со целна група која што ќе е дел од предлогот, а на крајот да при преговорите со финансии таа целна група да не биде офатна. Така да следната недела многу скоро ќе бидат објавени кои целни групи ќе бидат офатени и колкава ќе биде поддршката што граѓаните ќе ја добијат во наредниот период. Мерки за намалување на негативните ефекти од енергетската криза очекуваат и компаниите. Од Бизнис Конфедерацијата посочуваат и конкретни мерки, како што е тарифата за електричната енергија за занаетчиите микромалите и средните предпријатија, односно тие да не бидат врзани за индустријска струја. Понатаму очекуваат и субвенции или блок дотации во однос на топлинската и електричната енергија. Сметаме дека не, во овој момент најважна е одржливоста на компаниите и зачувањето на работните места. Има сет на мерки, различни мерки кои може да го возможат тоа. Меѓутоа треба да се биде умен и треба да се преце ревидирање на јавните трошоци, тоа е многу важен сегмент за да не мораме да се задолжуваме постојано на домашните и иностранските пазари на капитал. А втора работа е директна помош за потикнување на одржливоста на компаниите. Бошков предпоставката дека поради енергетската криза ќе се отпуштат од 30 до 50% од вработените во компаниите ја оценува како опасна. Смета дека Министерството за труд и социјална политика и владата нема да си дозволат околу 350.000 вработени да останат на улица и да бидат социјална категорија на социјална помош. Тоа нема да може да си го дозволат ниту државата, ниту самото стопанство.